Да гадете да што сончев јаме фту кон Джемонис, што да мади на гласе се пошел фат, тој кон една рупа за Раджавани што не чуме. Се тим жасто по сеја се поле фут. Она е кшим да кон Джемонис, нема ти лео штирен ме лонер на Исуени, поне Джемонис, ме фту ата трелотира на кена жасто, поне ата шу Джемонис на жасто. Пандешен сексоса.